Манџес, Калимера, Бонџорно, Гуд морген, Good morning. Почитувани припадници од армиите, учесници на вежбата, драги гости, дами и господа. На почетокот дозволете да ви посакам срдечно добре дојде во Република Северна Македонија и да ви посакам успешна работа на армискиот полигон Криволак. Во мое лично име, во името на Генералштабот на армијата и на Командата за операции, сакам да ве поздравам и да ви одадам признание за посветеноста и професионализмот кои ги покажавте низ планирачкиот процес, што беше предуслов за реализација на оваа завршна фаза на вежбата Immediate Response 25. За нас како армија, но и за мене лично како командант на Командата за операции, ни се укажува особена чест, но и одговорност да бидеме во улога на домаќини, организатори и одговорни за водење на Immediate Response 25, која е дел од серијалот на вежби Defender 25, што во овој период од годината во нашата армија претставува настан од највисок приоритет. Важноста, размерите и бројот на учесниците на оваа вежба наметнаа бројни предизвици и императиви, не само за Командата за операции како одговорна за реализација, туку и на Генералштабот и Министерството за одбрана. Взаемното разбирање, коректните односи и пред се стручноста и професионализмот на сите вас ни дава за право да имаме големи очекувања за успешна реализација на вежбата, со целосна имплементација на се она што е темелно испланирано. Затоа користам прилика да им одадам признание на сите кои беа вклучени во планирачкиот процес на вежбата. Immediate Response 25 претставува одлична можност за потврда, унапредување, но и проверка на интероперабилноста и оперативната способност на сојузниците за водење конвенционални операции, организација на системите на бојното поле, како и подобрување на тактиките и техниките во водењето на операциите во функција на создавање поголема отпорност и одржливост на бојното поле. За нас, како домаќини и како армија на земја која однеодамна наврши 5 години од членството во НАТО, оваа вежба е идеална прилика за распоредување и извежбување на нашите декларирани сили, но и за непосредна соработка со сојузничките армии и со партнерите. Современите безбедносни предизвици бараат заеднички напори, кои на Immediate Response 25 ќе ги демонстрираат околу над 2000 учесници од седум земји членки на НАТО и две армии од земји кои се дел од Партнерството за мир. Сакам да истакнам и важноста на Европската команда на Соединетите Американски Држави и Командата на копнените сили на САД за Европа и Африка, чија улога беше клучна за организација и реализација на вежбата. Верувам дека можностите кои ги нуди армискиот полигон Криволак на сите учесници на вежбата ќе им овозможи да ги демонстрираат своите способности и дека ќе можат да дадат соодветен придонес во способностите на Алијансата за одвраќање од секаков вид на агресија кон било која нејзина членка. На крајот, уште еднаш ви благодарам на сите за вашата ангажираност и поддршката во организацијата на Immediate Response 25, на која очекувам беспрекорна работа, професионализам и високи резултати. Со ова, официјално ја прогласувам вежбата Immediate Response 25 за отворена.